Супи кои го јакнат имунитетот, совршени за настинки. Овие вкусни и здрави супи се полни со состојки кои го поддржуваат имунитетот. Испробајте ги за да се заштитите и загреете во студените денови. Мароканска супа од карфиол. Ароматична супа со хариса, кимион и кориандер. Се блендира во богата база од карфиол и бадеми. Здравствена придобивка: бадемите се богати со витамин С и Е и антиоксиданци. Пилешка супа со црвена пиперка. Супа полна со црвени пиперки, блендирани во основата, се сервира со кисела павлака. Здравствена придобивка: црвените пиперки содржат двојно повеќе витамин С од истата количина цитрусно овошје. Пилешка супа со куркума и ѓумбир. Класична супа со лук, морков и спанаќ, зачинети со куркума и ѓумбир. Здравствена придобивка: ѓумбирот и куркумата ја поддржуваат антибактериската и антиоксидативната функција. Веганска супа со печурки и јачмен. Супа полна со печурки, спанаќ и бел грав. Здравствена придобивка: висока содржина на влакна и минерали како цинк и железо. Супа од брокула и чедар. Кремаста супа од брокула и пилешки темелец, завршена со чедар сирење. Здравствена придобивка: брокулата содржи фитохемикалии кои го поддржуваат имунитетот. Посна проја, готова додека да го послужите кафето. Оваа брза посна проја е толку едноставна за подготовка што ќе ја јадете за појадок, ручек и вечера. Потребно: Мерна единица, чаша, приближно 200, 250 милилитри. 3 чаши пченично брашно. 3 чаши пченкарно брашно. 2 чаши обична вода. 1 чаша кисела вода. 1 чаша масло. 2 лажички сол. Едно пакување прашок за пециво. Подготовка. Загревање на рерната. Загрејте ја рерната на 200 степени Целзиусови. Суви состојки. Во сад измешајте ги пченичното и пченкарното брашно, солта и прашокот за пециво. Додавање течни состојки. Потоа додадете ги обичната вода, киселата вода и маслото, па добро измешајте со жица за матење. Печење. Истурете ја смесата во плех обложен со хартија за печење. Печете ја пројата околу 20 минути во рерната претходно загреана на 200 степени.